Цапарци на денешниот карневал бабари беа маскирани во полицајци, шумари, шејци, свештени лица, затвореници. Иако се верува дека карневалот ја нема популярноста како вевчанскиот, сепак за цапарци и жителите на околните битолски села, тоа е настан кој со векови ги собира цапарчани. Осуденикот тат. Зошто се одлучивте баш за таа? Па се одлучив, не има некоја символика. Со прошлиот систем така што беше и тоа ми беше голема инспирација. Припремата за карнавал трае цела година. Од денес до наредната година припремата е нон-стоп. Секоја идеја е добро дојдена и на крај се одбира најдобрата идеја. Таа што во моментот се смета дека најмногу ми одговари. Мојата 13-та година, па до сега, масовно учествувам во карнавалот и се, додека ме држи здравје, мислам дека ќе учествувам. Пошто е наше во село Планинско, па така, со колегата одлучивме денес да видиме шумари. Овај карневал за нас многу значи. Да се биди цапарец, а да не го поштува овој карневал, нема шанс. Редовно, 40 години учествуваме овој карневал. Така да, настојуваме и нашите деца да продолжат ова многогодишна традиција. Пошто е еден од најстарите карневали во Македонија, а може и во Европа. Една пристојна овака, да кажам, добра дама и калујерка, со мало вевенце, доеме. Дали се која година земате учество на карневалот? Па откопамтам за себе нон-стоп. Што значи за вас оваа традиција? За мене нешто, не можам да го опишам, тоа поради шо нон-стоп сум маскиран и не знам како е однадвор да гледам ме своје зато. Така да. Зависи кој како, некој брзо, некој поспоро. Јас не ми треба многу, еден ден. Зет и невеста. Колку време се подготвувавте? Една недела. Кој ви помогна во изборот на маската? Па мајките. За денешниот настан имаше и селеници кои дојдоа дури од Австралија. Селото беше наше многу весело, имаше доста народ, над 4000 сега се во странство, нарочито само во Австралија, а башка Америка и европските земји. Така селото ни намале со жители и сега послаби карнивали вака правиме, а иначе многу, многу јачи карнивали до сега правевме, беше многу, многу весело. Е, сега тоа е тоа. Австралија секоја година нашите прават карнивал таму и прошлата година бев јас таму на визита, направивме многу јак карнивал таму. Идеа и од австралијанци, и англичани, и други нации луѓе, што беше многу весело. Јас идам на овој ден секој 3 години. Денот е многу убав да се извеселиме. Исто во Австралија го правиме овој ден. И за многу години. Според некои аналитичари, Василичарскиот цапарски карневал е дури постар и од вевчанскиот, кој има над 100 години традиција и кој покрај тоа што во времето на комунизмот бил забрануван поради критиките на тогашната власт, ги преживеал сите премрежја. Се почнува во 9 часо и трае негде докај 3 часо попладне. Се почнува од центаро на селото, се поминуваат сите мала, се прават сите адети, односно младите и невестата поминуваат во сите куќи, заложително мора да влезат. И на крајо во 3 сато завршува со една свечаност и застанваме малку да се релаксираме. Некои василичари со порака до помладите генерации. Ваму препорачувам да учествуваат во карневало, во овој карневал да видат каков е доживљај. Оне што не се маскирал, например, да се маскира, да дојде, може секој кој сака да дојде да се маскира. На денешниот цапарски карневал бабари беа прикажани над 100 маски.